Треба многу повеќе од една минута за да се опфатат сите работи што ги кажавте, но еве да се обидам. Потребни се работа, посветеност, пожртвуваност и пред се искрени намери и постапки пред своите граѓани и меѓународни партнери, а не евтини фрази, изигнувања и мангутлоци. Така се иде напред, не како вие што го правите. Прашувате 12 милиони евра и што се правело во образованието. Тогаш имаше книги, имаше свидетелства, имаше компјутер на секое дете. Сега децата не може ни отидат во школа како што треба, бидејќи не можеме да гарантираме ни нивната безбедност. Ниту имаат што да учат, а тоа што го учат е друга приказна. Тогаш немаше комисии кои што им ја прекројуваат историјата и што делумно или не им даваат доволно за учење. Тогаш ми велите за економијата, имавме стабилен раст од 4-5 проценти. Немавме инфлација од 20 или 30 посто на храната, да не знаеме утре дали ќе можеме на децата леб да им се купи или не. Све што фативте, све запустивте.